Строга, кога ќе реагираш? А веро тај што на. А не вен. Хила. Ти си аш аште. Јо ави ти е со мета. Ја ерче. Ха лекто тоа се. Оле конкри. Аре кога е тот те агера? Тот те знаеш на кој ќе ете? Haldið að þið skáli í kvöld, þessi tveir? Nei, hann höfður að moka yfir hann!